Повреда на правото на собственост, неправеден закон од кој произлегол правилник за работата на снабдувачите со топлинска енергија и судски пресуди во корист на компаниите се само дел од пропустите наведени во пресудата во корист на 8-те мината македонски граѓани кои правдата ја бараа во Страсбур. Оценката на правниците е дека пресудата е заради системски грешки и една од петте вакви пресуди кои се однесуваат на Македонија. Ова представува системско кршење на човековите права, систем и за тоа има толкава тежина. Системско кршење на човековите права подразбира дека се повредени и не се внимавало на основните човекови права, заштита на нивната собственост, слуште во носењето на законската регулатива. Повреда има при носењето на законската регулатива, односно на правилникот со кој што се регулира начинот на плаќање на овие корисници кои што се исклучени од топлинската енергија. Законот е променет, но штетата е направена, а 12.000 граѓани плаќале месечни надоместоци на компаниите за затоплување, иако од парно грејење имале само тенки цевки остатоци од инсталациите кои минувале во нивните домови. Доколку странките не ја обжалат, за 3 месеци граѓаните ќе можат одново да ги вратат предметите во судовите и да бараат одштета. Одлуките во Страсбур се задолжително мора да се применуваат во Македонија, односно образложението и напатствијата кои што се дадени во оваа пресуда треба да се применат во страна на македонските судови. На граѓаните им било нарушено за гарантираното право за мирно уживање на собственоста, на што всушност и упатува Европската конвенција за човековите права, а судовите во одлуките ја игнорирале и носеле спротивни пресуди. Правниците оценија како историска пресуда, а случајот на 8-те мината ќе се однесува и на останатите 120 тужби од граѓани кои чекаат разрешница во Страсбур. Сега изменетото законско решение и правилникот кој произлегува од него нуди можност граѓаните кои живеат во становите се исклучиле од мрежата за затоплување да не плаќаат на доместок, но доколку не престојуваат во становите, ќе мора да ја плаќаат снижената сметка за топлинска енергија.